Албанскиот службен јазик во целата земја и во незините меѓународни односи. Македонија дефинирана како рамноправна држава на сите граѓани. Бесана Билалка сами ги испрати до владата своите предлози околу уставните амандмани за моментот кога ќе се отвара уставот. Подпредседателот Кастриот Реджепи за Алфа изјави дека се оптимисти дека нивните амандмани ќе бидат прифатени. На истиот начин како што премиерот Заев, кога немаше никакви изгледи, веруваше дека ќе обезбеди 80 пратеници за промена на уставот. Тие се делови за кои се залагале и владината партија од владината коалиција и водечката партија што е СДСМ и очекуваме дека ќе бидат прифатени и на крај како што во еден момент кога повеќе тие аналисти и во јавноста се мислеше дека нема да се створи двоцетинска мнозинство во парламентот, а премиерот беше оптимист, така и ние сме оптимисти дека сите заедно во овој процес си ги разгледуваме и тие ќе станат дел од предлогот. Од БЕСА уште бараат во уставот да се дообјасни дека Македонија води грижа за своите граѓани кои живеат надвор од незината територија еднакво за сите етнички заедници, но и да се оневозможи претставателот на државата да ги блокира законите кои се усвоени по второ гласање во собранието. БЕСА заедно со Алијансата за албанците, која исто така поставува собствени услови, има четворица пратеници кои во моментов се од животна важност за преспанскиот договор. Алијансата за албанците пак уште претходно најави дека не ја исклучува опцијата да го блокира преспанскиот договор ако не им се исполнат нивните барања кои се поклопуваат со оние на БЕСА. Албанската заедница да биде впишана како државотворен народ и албанскиот јазик да биде службан заедно со македонскиот. Господинот Заев предложи 2016 дека албанскиот јазик ќе биде официјален. Сега е моментот тоа. Може со амандман да ги затвориме сите овие прашања и потоа да работиме само на европската агенда, а и на другите албански партии кои што потпишаа албанска декларација на албански партии пред една година и сега да видиме до каде стојат работи. Владата со помош на 8-те пратеници исклучени од ВМРО ДПМН е обезбеди точно 80 гласа, односно минимумот за промена на уставот. Но сите тие, заедно со четворицата под контрола на БЕСА и Алијансата, се потребни за финалното гласање кое се очекува кон крајот на годината. Воспротивно, преспанскиот заминува во историјата, што за кабинетот на премиерот Заев не е опција, а тоа им е добро познато на двете албански партии кои се обидуваат да го загрозат сигурното место на вечниот Ахмети и неговата дуи во секоја власт.